Добро вечер, централно издание на Вистите. У вас се настанете на денот. Хамас го напад на Израел. Десетици загинати и повредени во борбите. Нетанјаху прогласи воена состојба и мобилизација. Мејабокер Медината Исраел имцет бе милхама. Мицковски повика спикерот Џафери да организира лидерска средба за предвремени избори. Ковачевски тврди дека тие ќе бидат во редовен термин. Во понеделник да ги изгласаме уставните измени, истиот ден ќе го распуштиме собранието и ќе одиме на избори. Ќе разговараме за дати за избори, бидејќи можеме да влеземе во уставна криза. Антикорупционерите при крај со мандатот предупредуваат дека нема да има многу време за избор на нов состав. Една од главните надлежности на оваа комисија е следење на изборниот процес и изборните кампањи. И не би било добра порака ако институцијата остане без комисија. Членките на Европската Унија без согласност на кој начин треба да продолжи проширувањето на Унијата. En commun, mais moi je suis très attaché à ce que on donne un objectif ambitieux et crédible et précis. No automatism and not one size fits all, but it is individual. Македонското МНР со апел до државјаните на Македонија во Израел да ги почитуваат упатствата на израелските власти. Оттаму велат, во врска со сложената безбедносна ситуација во јужниот и централниот дел на Израел, Министерството за надворешни работи ги повикува граѓаните на Македонија кои во моментов се наоѓаат во Израел да ги почитуваат упатствата на безбедносните власти на Израел, велат од МНР. Оттаму додаваат дека според информациите на македонската амбасада во Тел Авив, 7 државјани на Македонија се наоѓаат во градот Витлеем на западниот брег, кој што не е погоден од актуелните случувања. Од МНР објавија и веб страница на која, како што велат, може да се следат случувањата. А за повеќе информации објавија и SOS дежурен телефон на Министерството, како и дежурен телефон на амбасадата во Израел. Осуда за нападите на Хамас во Израел попладна во упати и премиерот Димитар Ковачевски. Изразувам сочувство за жртвите и поддршка за Израел во својата одбрана. Нападот над недолжно население не смее да се толерира, напиша Ковачевски. Попладнаво и министерот за надворешни работи Бујар Османи упати остра осуда за нападите на милитантната исламистичка група Хамас во Израел. Силно ги осудувам насилните напади на групата Хамас врз Израел. Се проширува нашата целосна солидарност со Израел. Овие акти на терор мора веднаш да престанат, напиша Османи на социјалната мрежа X. А дел од безбедносните експерти во земјава велат дека станува збор за добро организиран напад од страна на Хамас, кој го користи факторот на изненадување. Универзитетскиот професор Методи Хаджијане вели дека очекува и жесток одговор од страна на Израел. Дали нападот на Хамас утринава ги изненади израелските сили и дали беа подготвени на вакво нешто? По се изгледа дека се изненадени заради тоа што не успеа да забрат брза пенетрација на групациите од Хамас кои што навлегува на територија на Израел и кои што причинија значително напрејална штета. Со основното тоа дека се мобилизира светската јавност околу целиот напад и со тоа дека ги изненади сите, само по себе покажува дека ово бил добро организиран напад, кој што всушност вклучува сериозно адаптирање на избегнување на мониторингот од современите технологии, какви што ги има Израел, бидејќи се смета за една од најелитните, да кажеме, држави во овој домен, односно во доменот на наблюдувањето и разузнавањето и електрониката. Па така, значи, дете, дали според вас укажува на долго подготвуван напад, како што видовме има уништени меркава тенкови, а видовме дека Хамас влезе на израелска територија, а дел од нив и со параглайдери? Начинот на или средствата кои што се користени покажува дека асиметричност на војувањето доправа ќе биде изненадување и дека ќе го пред се експлоатира факторот на изненадување како принцип на војувањето. Но оно што исто така особената, барем до сега од оно што може да се види покажува, е тоа дека така наречените двојни технологии или технологиите кои што може да се користат и за цивилна употреба, доправа ќе бидат користени како средства за војување,
со што всушност ќе се влијае на мерките, постапките и активностите кои што се преземаат за и за спречување на новите технологии, но и за регулирањето на новите технологии. Од тука само по себе овој напад, како што веќе заклучивте или имплицирате во прашањето, дефинитивно е масовно изненадување. Со овој напад всушност се покажува дека не треба да се забораваат и одредени базични или конвенционални методи кои што треба да бидат преземени, а се помалку подзабораваат во трката, во онај трка или во онај занос со современи технологии за одбранбениот сектор. Израел кажа дека ова значи чин на војна. Каков одговор очекувате и како да се развие целата ситуација? Очекувам жесток одговор од Израел, бидејќи Израел до сега значи, не се лигал или не бил воздржан кога станува збор одбраната на Израел, особено заради тоа што тие го гледат ово прашање како екзистенциално. Факт е дека очекуваме дека таквиот одговор ќе биде жесток и дека доправа ќе бидеме дури и масовно ракетирање, дури и масовни сили кои што ќе навлезат на територијата Северна Газа и ќе имаме можеби голем број на цивилни жртви, како што всушност беше и одговор во 2006 година. Ковачевски уверува дека Македонија има најнизок ДДВ на производите. На овој начин се полни дупката во буџетот, обвинува Мицкоски. Председателските и парламентарните избори ќе се одржат во нивниот законски термин, вели премиерот Ковачевски. Според него, понудата до опозицијата се уште е на маса ако се изгласаат уставните измени. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицкоски пак бара лидерска средба и предупредува дека во спротивно постои опасност од уставна криза. Ивана Стојановска. Премиерот Димитар Ковачевски не гледа потреба од нова лидерска средба. Тој е дециден дека парламентарните и председателските избори ќе се одржат во редовните термини. А на Мицкоски му порачува дека се уште стои на маса понудата од лидерската одржана во јуни. Во понеделник да ги изгласам уставните измени, истиот ден ќе го распуштиме собранието и ќе одиме на избори. Или, доколку сакаат, тогаш може да бидат да ги отвориме уставните измени, да влезат во владата на паритетна основа, односно 50% од министерствата, плюс да ги затвориме процесите на скринингот и на уставните измени, да ги отвориме поглавијата, да затвориме заедно едно или две поглавија, во што сум убеден дека може да го направиме до февруари, и потоа да одиме на председателски и на парламентарни избори. Тоа се опции кои што се уште стојат на маса. Инаку да ние ги да ги субституираме институциите со средби на кои што ќе седат двајца или тројца луѓе и ќе договараат нешто што не е согласно со парламентарните и законски процедури, сметам дека тоа не личи на држава која што е земја членка на НАТО и која што преговара со Европската унија. Опозицијскиот лидер Мицкоски пак и денеска повтори дека стои на располагање за нова лидерска средба, упатувајќи нова понуда до премиерот Ковачевски. Средбата да ја организира Талат Џафери, истата да се одржи во собранието, а на неа да се разговара исклучиво за датумите на одржување на изборите, формирање на техничка влада и промените во изборниот законник. Кога зборувам за лидерска средба, мислам на лидерска средба во формат во кој што ние ќе разговараме за дати за избори, бидејќи можеме да влеземе во уставна криза и потоа процесите да бидат уставно предизвикани. Да бидам попрецизен, да бидат и неуставни. Затоа ценам дека на неколку месеци пред избори добро е да се седне на една лидерска средба каде што ќе има представници од владата, представници од опозицијата. Еве, бидејќи ги споменуваат институциите, еве ќе им дадам еден предлог, нека биде организатори Талат Џафери, нека биде тоа ако треба и во парламентот и таму ќе дојдам да разговараме за можните дати за избори. Премиерот Ковачевски како лажни вести кои доаѓаат од опозицијските табори ги оцени спекулациите дека министерот за внатрешни Оливер Спасовски имал амбиции не само за нов шеф на државата, туку и за лидерската позиција во СДСМ. Тоа е единствена партија во државата која што својот председател го бира на непосредни избори, за разлика од други партии кои што своите председатели ги бираат во Фолкфест Валандово сала, каде што делегатите ги носат со автобус, изберени на листа, кандидатот го носат во ГЕПЕК веројатно, бидејќи никој не го знае, тогаш тие може да разговараат за такви спекулации, меѓутоа во својот табор. Сепак, од двете партии не кријат дека веќе се разгледуваат можните имиња со кои би истрчале на председателските избори.
Владеачките партии во неколку наврати ја најавија можноста ДУИ, СДСМ и неколку албански партии да настапат со заеднички председателски кандидат на изборите. Првиот опозиционер Мицкоски пак јавно обзнани дека во игра за нов шеф на државата се околу 20 имиња. Мандатот на актуелните членови на Државната комисија за спречување на корупција со работа истекува на 7 февруари 2024 година и согласно законот тие немаат право на повторен избор ниту на продолжување на мандатот до изборот на нова комисија, вели председателката на ДКСК Билјана Ивановска и повика навреме да се изберат нови членови. Законот предвидел доволно време, 3 месеци, и со време да се почне постапката, за да не дојде во ситуација институцијата да биде без комисија. Тоа ќе биде лош сигнал, не само за граѓаните, не само за меѓународната заедница, до уште повеќе за тоа што следната година се предвидуваат избори. Иако едно од главните надлежности на оваа комисија е следење на изборниот процес и изборните кампањи. И не би било добра порака ако институцијата остане без комисија. Денот како стапи на сила одлуката за зголемување на ДДВ-то на сирија производи, власти и опозицијата со меѓусебни обвинувања. Премиерот Ковачевски вели дека можно е коригирање на ставката кај некои производи и тврди дека прехранбените производи и натаму се со повластена ставка. Лидерот на опозицијата Мицкоски пак обвинува дека на овој начин се пополнува дупката во буџетот. Сандра Спасовска. Листата со производи за кои имаше зголемување на ДДВ-то од 5 на 10% е детално разгледана и внимателно правена, уверува премиерот Димитар Ковачевски. Според него можно е коригирање на ставката кај некои производи кои со новата одлука сега се даночат со 10%, но тоа би можело да бидат 2-3 производи. Како шпекулации ги оцени информациите дека зголемување на цената ќе има кај брашното и млечните производи. Вели ние имаме најниско ДДВ споредбено со земјите од регионот и 10% данок е повластена стапка. Доколку постојат некои производи, бидејќи се работи на вистина за 1600 производи, ако има 1, 2 или 3 производи кои што на вистина представуваат во количини нешто што се користи на секојдневна основа, тогаш може да се разгледаат. Меѓутоа, листата е детално прегледана и сите производи кои што се со повластена стапка од 5%, тие се 1600 производи, значи 5% повластена стапка, се оние производи кои што во најголем дел се користат од страните од страна на нашите граѓани во нивната секојдневна употреба. Наместо пирки од ајкула, ДДВ-то се покачи за основните прехранбени производи. Обвинуваат и денеска од опозицијата. Партискиот лидер Мицкоски обвини дека ова се прави за да се пополни дупката во буџетот. Им недостасуваат пари. Што прават тогаш? Тогаш единствен извор за повеќе пари им се поголеми даноци и на сметка на граѓаните, на грбот на граѓаните. Затоа граѓаните треба да се свесни дека секој еден денар што го плаќаат повеќе за производите кои што до вчера ги плаќале поевтино, се директно пари за тендери во 4 очи на владата на ДУИ и СДСМ. Цените на над 350 производи за кои од вчера важи мерката за зголемување на ДДВ-то од 5 на 10% се покачија од 2 до 9 денари. Листата е долга, експертите оценија дека онака како што беше објавена е конфузна не само за граѓаните, туку и за маркетите и сметаат дека доколку на неа има производи кои секојдневно се конзумираат, треба да биде ревидирана. Вино, ракија, ајвар, сирење, кашкавал и уште многу други македонски производи може да пробаат граѓаните во градскиот парк во Скопје како дел од вториот поред национален саем за храна и пијалаци «Вкусија традицијата». Денес сите овие производители не само за дома можат лесно да се регистрираат со новите политики и да ги продаваат овие производи дома и од прак. И тоа е најголемиот и најновиот тренд за кој што денес зборуваме, а денеска може и да се види овде. Се има таму. Има и наше минато, но ја има и иднината. Е тоа се денеска го имаме овде, во срцето на Скопје, распослано на тезгите на малите производители, чувари на традицијата, на локалното, на домашното, на оригиналното.
Рейтинг агенцијата Fitch го потврди кредитниот рейтинг на земјава BB+ со стабилен изглед. Ова значи дека рейтингот на земјава се уште не е инвестициски. За оваа година Fitch проектира дека бруто домашниот производ ќе порасне до 1,9% на годишно ниво. Fitch прогнозира дека растот во следниот период ќе може да се потпре и на потрошувачката која ќе расте затоа што реалните плати се враќаат во позитивната зона. Сепак, освен позитивниот ефект, Fitch предупредува и на можните негативни последици од трошоците за проектот за изградба на автопатите по должината на коридорот 8 и 10D. Инженерите најавуваат протест во текот на утрешниот ден, на кој, како што велат, ќе го изразат своето незадоволство и спротивставување на одлуката за додалување на концесија за ХЕЦ Чебрен. Бараат владата да ја преиспита и да ја повлече одлуката, која ја оценуваат како штетна, а според нив, не треба да се пристапува кон склучување на договор со која било странска или домашна компанија за додалување на концесија за користење на водата на Црна река за производство на електрична енергија и управување со водите. Во спортскиот центар Јане Сандански во Скопје, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски го отвори традиционалниот меморијален турнир во мал фудбал во чест и сеќавање на загинатите припадници на македонската полиција во 2001 година и на станите во Куманово во 2015 година и загинатите припадници на армијата на Македонија во 2001 година. Овој меморијален турнир Херои на Македонија што денес одржува 22 години поред. Ја има токму таа возвишена цел. Повторно да не собере и сите заедно да се присетиме на ликот и делото на луѓето што некогаш беа со нас, се радуваа и тагуваа заедно со нас, кои храбро и достоинствено ги положија своите животи за нас, за татковината, нашите другари, соборци и колеги од македонските безбедностни сили. Со оваа информација ги завршуваме централните вести. Повторно бидете со нас и во вечерните. До тогаш пријатно.